Добро утро и добре дојдовте во новиот влогмас. Јас сега сакав да го монтирам влогот, ама да ви кажам право, овде ми студи некако нозе. Треба да го запала ова, ама нема џарје во другиот оган, така да ќе почекаме да се направат џарје и со тоа касниме со снимање, со све денеска касна. Ама ај белки некако ќе направиме и ќе бидит кој што требит, така да сега ода да пија еден чај и после тоа ќе снимаме денеска и gingerbread, ќе што правиме со сестра ми видео за каналов. By the way, од вчера официјално су пресреќен и официјално су пилот и сертифициран од Агенција за воздухопловство на, за цивилно воздухопловство на Македонија. Така да пресреќен су и наскоро купуваме дрон. Така да сега одиме да пиеме едно чајче и после тоа не знам што ќе правиме, има доста, доста, доста обврски денеска. И се надева дека ќе завршиме сите, зашто мора да се завршат сите денеска. Мисла, сега некои мој да се почнат, ама некои мора да се завршат. Еве, што имаме, ова е цела ден за денеска. Многу јако изгледа кадаров од овде, бе, луѓе. А да си се префрла ја, што ми рече тато, од ова страна. Со камери, бе, со све, а? Што викате, бе, вие? Пишете долу во коментари дали да се префрла од оваа страна пак. Зашто претходно све ми беше на оваа страна и, ама пак од оваа страна ако префрла, нема место за софтбоксон. Или има? Чекај да видиме. Значи, масата е до овде, вака. И овде сега ако е префрла, е до овде, и софтбоксон ќе дојде овде негде. Па, не знам. Иначе многу ова ме свиѓа вака. Мада, шо, можеме да наместиме некој пат некој кадар вака, бе, денски, шо, вака. На оваа позиција камера да наместиме. Не мора да биде нешто така спешл и нонстоп да преместуваме масата. Ама не, ова искрено многу јако изгледа. Сега да ви кажа право, ја ништо не изедитирав, не запалив уште од овака, зашо е ладно. И немат со што да запала, треба да пала скроз, чека жарија да се направат онаму. Се нервирав вака кога ќе не ми одат работите кои што требит. Чека вака да се свртиме да немат флеерс. И сега овде вака ќе проба да го нацрта ова, мада пак ладно е, ама ај белки ќе се направи жарија да може да запала. Веќе требаше ова да го снимам, ама го заборавив да снимам. Еве овде вака нацрта да ви кажа право. Ќе покажа. Ова го нацртав. Ова. Така да, сега влогот се експортна, да направи еден тамнел, да го објавам и да седнам да снима искрено, зашо денеска ништо не снимивме. Луѓе, сега слагаме до град, нешто треба да купа. А, by the way, денеска ги пуштивме во работа сијаличкиве. И многу јако изгледат искрено. Е, сега онда онака фалат, не стигна, ама, еве, после толку време сијаличките како изгледат. Така да, сега одиме до град да купиме нешто што ни требит и ќе се видиме кога ќе се врата дома. Ја, ја сега се вратив дома, купив тоа што ми требаше. Сега ќе наместиме камери, светла, акција и да наместиме да снимаме. А, така да снимиме кој што требит нешто. И зашо ова треба да се сними што побрзо, да излезе што побрзо, имаме уште три-четири дена, така да пун гас сега пред Нова година и на Нова година искрено пун гас ќе бидит, што имаме други работи за работење. Денеска само три-четири работи сработив од тоа што требаше да направиме. Така да влогот изедитиран, измонтиран, пуштен на YouTube, ќе си излезет стандардно во 9. Кабелот го сменивме вчера што го зедовме продолжниот тука. Сега ќе одиме на следни активности што треба да ги направиме. Да снимиме видеото за Дарко Сколевски, да снимиме видео за Фразли, да сними сестра ми видео за Фразли и такви мити работи. Требаше да снимаме, да правиме gingerbread со сестра ми. А пак и денеска не успеавме да го снимиме тоа. Утре мора подитно да се сними тоа. Сега веќе касно е, дур снимиме моите видеа, нема да стигнеме да снимиме тоа видео. Така да, најверојатно тоа видео ќе излезе за време на Нова година, значи на 31-ви, а овие другиве влогови ќе доизлезат, зашо утре ќе го снимиме, утре е 29-ти, така да, да. Да, не, многу да се гледа. Не. Сега се спремаме, пуштаме и снимаме. Луѓе, јас сега снимив две видеа, снимив едно за Фразли, снимив за Дарко Соколевски, тоа видеото што требаше да го снима. Сега ќе снима уште едно за Фразли и тоа ќе биде тоа за вечерва. Така да, ајме да го снимиме. Ја овде да го монтирам видеово, а вие уживајте. Пред да започнеме другиот влог, сакав да го заврша овој влог, вчера заборавив да го заврша, така да се надевам дека ви се допадна овој влог. Оставете лајк, шер, сабскрајб и се гледаме и одиме да го започнеме другиот влог. Така да се гледаме во следниот влог.